Па денеска и официјално ФК Тетекс почнува со припреми, 8 јули, скоро 40 дена пред почеток на новото првенство. Завршивме минатата година првенството доста тешко, успеавме да обезбедиме опстанок. Сега ни следи ново првенство, кај што оваа година втора лига е доста поквалитетна, може на ранг да наречеме и прва, што се вика, бидејќи Пелистер, Работнички, Ѓорче, Шкупи, Беласица, Тетекс со исто реноме као и останатите екипи. Ростерот од минатата година 80% е задржан. Мислам дека ќе има и некои засилувања. Млади играчи имаме на проба кои што така се надеваме дека ќе се истакнат. И после одиграни имаме закажано четири пријателски до сега, кои што ќе ги одиграме во наредниот период. Играчите ќе си добијат шанса, која се надевам дека ќе искористат и максимално спремни да го дочекаме првенството на 15 август.